Здраво, здраво. Сте чуле ли за синдромот на еден чевал? Тоа е една од моите омилени приказни од животот на Ганди, која раскажува за тоа како младиот Ганди, качувајќи се на воз во движење, му паднал едниот чевал. Се обидел да го фати, но безуспешно. Како не успеал да го фати чевалот, се наведнал, го соблекол и вториот чевал и го фрлил близу до првиот. Човекот до него го погледнал и со неверување рекол: „Што правиш?“ Рекол: „Мене еден чевал не ми е доволен. Ако некој сиромав го најде едниот чевал, и него нема му биде доволен. Но ако ги најде двата чевли, двете чевли, ќе има убав нов пар чевли.“ Колку често го користиме синдромот на еден чевал во нашиот живот? Каде дополнително можеме да го вклучиме синдромот на еден чевал во нашиот живот? Дали, ако го вклучиме синдромот на еден чевал во нашиот живот, нашиот живот ќе биде поубав? Се гледаме во некоја наредна приказна.